почитувани гледачи, драги пријатели, браке и сестри. Ја гледате осмата емисија од серијалот на емисија Евангелска вистина под наслов Вистина во зрно семе. Како и секогаш со мене е тука отец Ивица и како што знаете, најпрво даваме еден краток вовет, а потоа го прегледуваме текстот и го дискутираме. Отец, те замолам за почеток како и секогаш да даеш еден краток вовет, па да го видиме текстот. Па денес преоѓаме на една друга проблематика, не дека сме надвор од Евангелската вистина, остануваме на Евангелската вистина. Завршивме со најбитните онака точки од беседата на гората. Се обидовме да ги протолкуваме, да ги објасниме сите оние што гледат оваа наша емисија, овој наш серијал. Денеска ќе отвориме еден друг аспект, значи говоревме за вистината, но денеска ќе проговориме за тоа каков е подвигот на оној што е сведочи вистината, но и каков е подвигот на оној што е примат вистината. И не случајно оваа емисија е насловена така, Вистина во зрно семе. Значи, ќе говориме за она позната парабола на Христос за сејачот и семето. Так. Добро, да го видиме текстот, па да го анализираме. Да, прво, да, како што е редот секојаш, да го слушаме, да го видиме текстот и потоа, брзо основа на тој текст, ќе се обидеме да влеземе во суштината на порагата што Христос ја испратја до сите нас. И како излезе Исус тој ден од куќата, седна покрај морето и се собра околу него многу народ, така што тој влезе во кораб и седна, а целиот народ стоеше на брегот. Им говореше многу во параболи велејки: ете, излезе сејач да сее. И кога сееше, едни зрна паднаа покрај патот, долетаа птици и ги исколваа. Други паднаа на каменито место, каде што немаше многу земја, и бргу проникнаа, оти земјата не беше длабока. Но штом изгреа сонцето, тие свенаа, па како да нема корен, се исушија. Некои паднаа во трње, и израс на трњето и ги задуши. Други паднаа на добра земја и дадоа добар плод, едно 100, друго 60, друго 30. Кој има уши да слуша, нека чуе. И кога се приближија до него учениците, му рекоа: зошто во параболи им зборуваш? А тој им одговори и им рече: зашто вам ви е дадено да ги знаете тајните на Царството Небесно, а ним не им е дадено. Оти кој има, ќе му се даде и ќе му се преумножи, а кој нема, ќе му се земе и она што го има. Затоа им зборувам во параболи. Оти гледаат, ама не сакат да видат, слушат, ама не чујат, ниту пак разбираат. И над нив се исполнува пророќството на пророкот Исаја, во кое се вели: со уши ќе чуете и нема да разберете, со очи ќе гледате и нема да видите. Срцето на овие луѓе закоравело, и со ушите тешко слушаат, и ги затвориле очите свои, да не би некогаш со очите да видат и со ушите да слушнат и со срцето да разберат, да се покајат и да ги исцелат. Вашите пак очи се блажени, оти гледаат, и ушите ваши бидејќи слушаат. Вие пак чујте ја параболата за сејачот. При секого што го слуша словото за царството, ама не го разбира, доаѓа лукавиот и го граби посејаното во срцето негово. Ете, тоа означува посејаното покрај патот. А посејаното на камен е оној што го слуша словото и веднаш со радост го прима, но во себе нема корен и е непостојан. Настане ли жалост или гонење заради словото, веднаш се соблазнува. Посејаното пак во трње е оној што го слуша словото, но грижите од овој свет и примамливото богатство го задушуваат словото и тоа станува безрод. А посејаното на добра земја е оној што го слуша словото, го разбира и дава плод. Еден 100, друг 60, друг 30. Отец, го слушнавме текстот и може да се види од самиот текст дека тој може да се подели во три делови. Тоест, првиот дел во кој Христос ја кажува параболата, потоа следува еден многу интересен дел каде што апостолите го прашуваат Исус зошто зборува во параболи и тој дава едно добро за дискусија објаснување и потоа на крајот го имаме самото објаснување на параболите. Но јас, како ќе ти кажам, јас како го доживувам текстот, јас го доживувам овој текст малку сурово.
затоа што Христос нели ги поделува на четири, во четири групи луѓето до кои стига семето на, на Евангелието или на вистината, и гледаме дека три од тие групи се неуспешни, а четвртата и таа се дели на подгрупи, т.е. на некои што даваат 100, некои 60 и 30. Така што, еве, како го доживуваш ти овој текст? Пред така да започнеме, да навлегуваме во самата суштина, во самата порака на оваа парабола, на овој текст од Евангелието според Матеј, ова е 13-та глава, че првин парабола. Затоа што Христос говори со параболи. Че многу често, кога некоја абстрактна вистина треба се пренесе до некаква целна група која не може таа абстрактна вистина да ја разбере, нема капацитет интелектуален, духовен, ментален и така натаму, тогаш се говори со парабола или преносна. Значи, се взимаат некои слики од секојдневниот живот, од нашето обкружување, и тие слики се користат како символи за да преку тој символ се открие на подлабока духовна вистина. И Христос тука го поставува како символ на оно што е сведочи вистината, тоа е сејачот, значи сејачот што сее семе. И ова убаво ги спомна пред малку тие четири категории на луѓе, четири целни групи кои тоа семе го прифаќаат. Исто така е многу битно зашто Христос освен она за сејачот говори за семето, тоа е битно зашто семето толку го се акцентира, затоа што без разлика какво семе да земе, дали на пшеница, или дали на пченка, на лубеница, на кајсија, на било што, на јаболко и така натаму, во самото семе внатре е животот, односно целиот процес кој овозможува да дојде до реализација на тоа растение, односно на тој плод и така натаму и така натаму. Конкретно, еве, ако земеме семе од јаболкница, кој ќе го засадиме, значи тоа семе пушта корен и полека-полека, значи фиданката се искачува нагоре, па расте дрвото и кога дојде до таа како состојба дрвото, почнува да ради и плодови, за да повторно во тие плодови има семе, за да семето живото се продолжува. Значи, семето е многу битно нешто. Значи, целиот процес, значи, целата вистина за тој процес за Царството Небесно, за остварување на Царството Небесно, всушност Христос го концентрира во тоа семе. Самиот тој тука се поставува како сејачот, иако морам да признаам дека тоа важи и за секој мисионер, односно за секој оној кој учествува во таа емисија, пренесување на пораката. Значи, гледаме дека по смртта и воскресението и вознесението на нашиот Спасител, после Педесетница, сејачите биле апостолите. Значи, они го пренесувале семето, пренесувале вистината за вистинското разбирање на животот и на вечното постоење, тоа е Царството Божјо, потоа се епископите, презвитерите и целата црковна заедница. Всушност, сите оние кои имат дар од Светиот Дух и кои ја разбрале тајната на семето или тајната на пораката, односно ја разбрале поточно пораката на пораката. Значи, тие што разбрале што Христос дојде да ни открие во овој од него отпаднат свет. Значи, не може да биде сејач оној што не разбра. Значи, не може да биде сејач оној што не дозволил семето на вистината, семето за вечното постоење, семето за Царството Божие или Царството Небесно, да пушти корен и да даде плод колку толку во неговиот живот. Таквите луѓе не може да бидат сејачи. И ние гледаме во историјата на човештвото, кога има такви луѓе повеќе со реализирано семе во себе си, значи со семе кое пуштило корен, значи и дало плод во нивните животи, тогаш има повеќе сведоци на вистината, значи има повеќе жетвари на нивата Господова и обратно. И обратно, кога нема ова луѓе кои допуштаат, тогаш има помалку ова сејачи на вистината, а тогаш колку има помалку сејачи на вистината, има повеќе сејачи на магла и така натаму. Мислам, ти до сега зборуваше за сејачите, но
овде Христос зборува за оние кои го примаат семето. Да, и за сејачите е битно и за оние кои го примаат семето, да, тоа. Ама би сакал да баш да те прашам кое е твоето доживување како свештеник кој долги години си во црквата и да се бавиш интензивно со овој процес на сејање на семето. Еве јас кој сум помлад и кој сум понеискусен во црквата, тоа е помалку време сум. Имам едно доживување, например, на почетокот кога сум влегол во црквата, обично, тоа е тие што влегуваат на почеток го имаат тој момент на малку на романтичност, па веруваат дека е сите луѓе... И на радостна еуфоричност. Да, што е убаво, заљубеност, духовна заљубеност или уште се нарекува почетна благодат, дар на духот, онака, да те заљуби во вистината. Човек гледа како некој влегува во црквата и се радува на тоа и... Она искрено верува дека секој ќе го прими семето, мислам, и да не го перцепира тоа како семето, туку дека е, секој ќе ја прими оваа енергија, секој ќе ја прими оваа вистина што јас ја примив и што ми израдо. Ама со текот на времето, мислам, искуството тоа го покажува дека не е толку романтичен целиот овој процес и дека многумина, буквално како што и тука кажува Христос, многумина ќе го примат семето, па ќе никне некое трње, па ќе ги оддалечи. И всушност испаѓа дека е многу суров овој процес на примање на семето. И дека не сите... суров, туку Христос тука ни кажува една реална слика. Самиот тој... Многу интересно како самиот апостол Евангелист Матеј него пренесува овој настан. Значи, тој вели дека Христос излегол во својата куќа. Значи, во тој период Христос бил во Капернаум. Капернаум е едно градче на Генисаретското езеро, или неко, се пишува и море, ама тоа е езеро, едно слатководно езеро, не многу големо, во Галилеја. И тој кога излегол, и многу интересно, застанал на самиот брег, значи, како што ни опишува ова апостол Матеј, тој застанал на самиот брег, позади него езерото, а сите оние што го слушале биле пред него, значи, пред него. Значи, јас тоа, и според толкувачите, но така, јас некако го разбирам, дека Христос сакал навистина сериозна порака да прати. Ама и реална порака. Значи, тука нема никаква еуфорија, ништо нема, тука сега видете ова некој така натаму, значи, но тој прати една сериозна порака. Сакал сите што го слушаат, со внимание да го слушаат, да го гледаат и да го слушаат. Значи, сите да бидат пред него. И така натаму. И он... говори за сејачот кој излегол да сее семе и ни говори за тие четири категории на луѓе или целни групи на луѓе кои го примаат семето. Значи, не оние што не го примаат, туку кои го примаат. Значи, тој вели дека едно од семето што било фрлено од сејачот, односно, паднало покрај патот, самиот се говори за римските патишта, кои се многу добро направени, римјаните добри патишта правели и покрај патот ова е тврдо и немаш што многу тука да пушти корен семето и така натаму. И затоа доаѓат птиците, вика, и го колват и толку работата. Потоа вели Христос на камена земја, значи паја на камена земја, значи кашто има земја, ама земјата е на површината, значи на површината, потоа е каменесто земје, каменесто место и нема можност семето да пушти корен. Камење има доле и вели дека брзо се суши. Значи, ќе објасниме после тоа што тоа значи. За третата категорија на луѓе паѓа на убаво, плодно место, пушта корен, се дига растението нагоре и така натаму, арно, ама трњата ова го задушуваат и се откажуваат. И четвртата категорија, значи три неуспешни имаме категории, да убаво спомна тоа, ти вели сурово, јас викам, реално Христос ни кажува една реалност, таква е реалността, значи секој оно што се обидел со благослов Божи и со сериозно подвижништво да сведочи, значи ја не говорам за манипулација, значи има многу манипуланти тука во овој свет кои деме го сведочат Евангелието, а у суштина потикнуваат манипулација, еуфорија и разни други патолошки елементи кај луѓето.
Тоа е сосем друга една приказка и таа град, тому може би е битно и ова да ти тоа да се спомне, но говорам за вистинско сведоштво, за едно одговорно сведоштво, благодатно, светодуховско сведоштво. Значи, и сега имаме таа четврта група на плодна почва, значи, и, так, и на таа плодна почва семето пушта корен и дава плод, негде 100, значи гласот израствува 100%, значи 100% ова вистината се пренесува. Значи се пренесува автентично, значи имаме луѓе кои ја разбрале вистината, значи ја разбрале, допуштиле таа да пушти корен во нив, односно ја усвоиле вистината, почнале да ја практикуваат вистината, да живеат веќе во плодовите од своето практикување на вистината и ја разбираат вистината така како што таа е за царството небесно, за царството Божие, за вечниот живот, за Бог и така натаму. И таквите луѓе ние ги знаеме како светите оци и учители на црквата, кои навистина разбрале. И ние кои ги читаме нивните дела, ние разбираме дека тие разбрале што живееле и каква порака ни праќат. И потоа имаме, нали, тоа 60 и 30. Значи, има плод, ама некој има повеќе плод, некој има помал плод. Значи, и за тоа говори Христос. Значи, тоа е тоа. И сега, што тука разбираме? Разбираме дека околу прифаќање и разбирање на вистината и ја имаме Божјата страна, односно Божјиот аспект, но го имаме и човечкиот аспект. Значи, тука ние гледаме дека Бог од нас не може да направи роботи сега, значи, тама да ни стави програма и ние вистината знаеме и така натаму и така натаму. Туку треба цел процес на усвојување на вистината, односно цел процес на што го носи семето да се развие во нас. Така би било некако тоа. Да, и исто сметам дека е важно да се нагласи дека би го поврзал ова со уште еден текст, ама еве ова ќе го спомнам. Овде се вели дека семето е кај секој човек фрлено. Така е. На различни начини ние, односно на различни начини Бог не буди и не осведочува за вистината. Значи, секој човек на различен начин, дали некој преку совеста, дали некој преку животното искуство, дали некој преку проповед на Евангелието, дали некој преку барање на вистина и така, сам читање на книги, размислување, ама сите кои имаат, кои го следат тој процес, значи тие полека доаѓаат до објективизација на некое нешто. Значи било во било што да влезеш, значи со текот на времето ти веќе разбираш како оди тој процес, како се развива. Да, ма ти зборуваш за добрите случаи. Мене ме интересира повеќе овие несрекниве случаи. Мислам, несрекните. Може некој нема го перцепира како несрекен, ама ајде така ќе се изразам. Неуспешни. Тоест, мене ова ме интересира. И после кога апостолите го прашуваат Христос зошто им зборуваш во параболи, Христос им вика за тоа што вам ви е дадено да ги знаете тајните на Царството Небесно, а ним не им е дадено. И заради овој момент, мене малку го доживам сурово текстот и би го надоврзал уште нона кога Христос вели, многумина се повикани, малкумина се избрани. Но, да, разбирам во кој контекст го говориш тоа, но ако ова што го говориш ти го ставиме надвор од овој контекст, тогаш навистина некој може да почне да размислува дека има предистинација, односно дека Бог однапред предодредува кој ќе разбере, кој нема да разбере. Значи, еве да се вратиме на трите категории на луѓе за да може оние несретните случаи. Значи, прво покрај патот. Значи, тоа се луѓе кои не ја разбираат, самиот Христос кажува дека тие се луѓе кои не ја разбираат пораката. Дури не се ни интересираат. Значи, јас сигурно и тоа ти си го приметил дека има многу луѓе еве кога се говори за духовни нешта и тоа говорам за сериозни нешта. Има луѓе кои не се интересираат за тоа. И може и да падне, знаеш, во нивниот ум, да падне семето на вистината, да нешто да се... Но, за брзо време, самиот Христос кажува, доаѓа со тоната, односно, ние знаеме за таа ментална, духовна битка во нашиот ум, и доаѓа оној, и преку сомнеш, онака, непродуктивен сомнеш, пошто има продуктивен сомнеш, овој непродуктивен сомнеш, преку разни нешта, ова отпаднатата природа на човекот и така натаму и така натаму, за брзо време се истиснува таа порака или тоа семе или таа вистина
и луѓето се враќаат на стариот начин на живот. Ова, вториот случај, тоа се може би најбројните, иако мислам дека со вториот и третиот тука се некаде, најбројните се оние кои еуфорично го примаат ова словото. И стојка тука, оваа целна група, површните луѓе, тоа се површните луѓе, значи, горе има малку земјачка, ама доле камен. Христос така тука ни говори за површните луѓе, значи луѓе кои не се длабоки, кои не се задлабочуваат во било која проблематика, па и во оваа проблематика. Луѓе кои се површни, кои се така, мислам, купи ден, продај ден, колку да помине работата, и кои се емотивни. И сега, лажните учители, манипулаторите, чи лажните учители, најповеќе се концентрираат, особено на оваа целна група, на површни луѓе, кои имаат проблеми, кои не сакаат да се задлабочат на вистински начин да најдат решение за своите проблеми, и они им нудат, како да кажам, ова инстант решение за нивните проблеми и ги манипулираат. И се без разлика дали говорат за вера или некаква идеологија, тие луѓе ги фрлат во еуфорија, значи тоа е еден емотивизам, значи тие луѓе мислат дека нешто тука, тука знае што ќе се случи и така натаму, но нема можност коренот да продре, пошто се површни, има камено да дола, тврдост и така натаму, и брзо исушува тоа. И кај таквите луѓе, говорам сега и за вистинската проповед, за вистинското сведоштво, значи таквите луѓе може да додат и на предавање, на литургија и да почнат да живеат духовен живот и така натаму, и ги гледаш од почеток се еуфорија, значи со радост зборуваат за Бог, чита Свето Писмо, но тоа трае некое време и тие се оладуваат. Значи просто коренот не продрал длабоко и корен тоа е мало коренче и силно сонце, односно ова искушенијата и влијанијата од овој свет и така натаму, и тоа малечкото фиданче што пустило нешто, брзо се суши, ништо од таквиот тип на луѓе. И ова е третиот тип. Може би третиот тип се најприсетни во нашето време. Значи, Христос не говори за површни луѓе. Значи, тоа не се површни, тоа се сериозни луѓе. Значи, луѓе кои каде што навистина семето пуштило корен и почнало да се развива. Но грижите од овој свет, а ние гледаме дека овој свет, односно начинот на живење во овој свет, сите ние сме засегнати. Сум ја засегнат, јас се чувствувам тоа со трњата се засегнат. Значи овој свет треба да објасниме. Под овој свет се подразбира таа падната состојба на постоење, значи една екзистенција која е надвор од Божјата промисли и благослов на постоење. Под овој свет, во овој контекст, него подразбираме Божјато создание, убавината на светот, туку оној начин на живот кој го формира човекот после неговата паднатост. И ние гледаме како сето тоа секојдневниот живот на човекот се усложнува. Тоа е многу интересна работа. Денеска имаме толку многу технологија. Значи, по логиката на нештата, животот треба да ни биде многу полесен, така ли? Со тоа значи дека треба да имаме многу повеќе слободно време, за да тоа слободно време го посветиме на некои посуштински прашања во нашиот живот. Арно, ама ние гледаме, иако имаме толку сериозна технологија, тоа да вистина мора да признаеме, која ни го олеснува животот, ние гледаме дека луѓето немаат слободно време. Мене ностоп луѓето ми се жалат дека нема слободно време. Значи, тој принцип на овој свет ги вовлекува луѓето во процесот на екзистенција, на борба за обстанок, за живот, стандард, комфор и така натаму и така натаму. Сакаш ти да живееш комфорно, сакаш да имаш технологија, да имаш еден таков комфорен живот, да имаш стандард, тогаш ти треба скоро целиот ден да го посветиш на тоа, за да имаш комфорен режимот, при што ти немаш време кога да живееш. Да, но сепак, колку и да се стреми, нели, човештвото кон олеснување на животот и, нели, главната мотивација на развојот на технологијата е баш да се олесни живот, ама јас мислам дека и да луѓето да имаат многу слободно време е исто така проблем. Зашо, сега, како да се искористи кога тоа? Кога се говори за слободно време, сега да се вратиме само малку, па ќе
Значи, тоа тие трња, тоа се тие проблеми што секој не вие тоа ги да. Ама тие проблеми некогаш се плодот од нашата неодговорност, но некогаш и се објективни. Значи, не дај Боже, болест, страдање, некој тип неправди или обштествени некои промени или ова состојби природни некои непок. Има многу нешта, навистина, многу со многу нешта ние се соочуваме тука. И тие навистина како трња, така не гушат. Особено тоа ѓаволот да го адресираме точно нашиот непријател, најчесто ги напаѓа луѓето кои им навистина имаат потенцијал и тие и ѓаволот навистина ги напаѓа со нешта кои со цел да му се оневозможи на тој човек на вистински начин духовно да расте, да се развива и он како личност и самиот тој во заедницата и самата црковна заедница и така натаму и така. Секогаш создава некои грижи, проблеми и ние деме ги решаваме, многу често не ги ни решаваме и тие нешта не гушат и така натаму и духовното ниво или е останува на многу ниско ниво, или луѓето се оладуваат, или се затвараат. Има многу фактори. Гледаме, тој несреќен аспект. Сега да се вратам на она со слободното време. Значи, благословен е оној човек што знае што да прави во слободното време. Ќе кажеш зошто се одсивица како тоа. Затоа што јас секојдневно го слушам оној збор... Досадно. Луѓето им е досадно. И они кога имат слободно време, а го трошат на најидиотски начин. И сега, окей, убаво е тоа, човек и да одиде во природа и со пријатели, но говорам кога ние, нашето слободно време, онака, ни се лизгани с прсти, или кога слободното време, у суштина е бегство, да се, наместо слободното време, да го ползуваме да се соочиме со себе, да бидеме со себе, го користиме да побегнеме од себе. Преку игрици, преку разни социјални ангажмани и еден куп други има дефокусатори кои не дефокусираат и така натаму. Сакам само една мала дигресија да направиме, нешто што мене лично ме засега, а тоа е оваа прва категорија, т.е. зрната кои паѓаат покрај патот. И некако јас ова го доживувам како оние луѓе, затоа што, например, моето обкружување, моите пријатели, најчесто се атеисти, а и јас како човек кој во верата стапил, бивајќи прво атеист, значи не сум бил некој традиционален верник, па да сум, само да сум ја актуализирал верата, туку од атеизам сум преминал во верата, некако јас ова го перцепирам како буквално атеистите да поминуваат покрај патот и воопшто на него ни... да не ги засегне тоа зрно кое паднало покрај патот. Но, еве, сега да те прашам, знам многу интелигентни луѓе, знам луѓе кои се етични, а кои воопшто не обрнале внимание на зрното. И од твојата пракса би те прашал, како го доживуваш ти тоа? Што мислиш, кој е главниот причинител да луѓето потполно не го ни приметат зрното? Значи, Христос дава одговор во оваа парабола, всушност, од како ќе ја каже, тој го спомна тој разговор со апостолите, тој говори сега, тоа, за мене тоа не би се однесувало само на атеисти, затоа што многу е проблематично денеска онака да направиш некоја резка граница меѓу атеисти и верници. Мене што ми се случило? Ми се случило да за оние луѓе што говорат дека се атеисти, и кога говорам со нив, тие вела дека се атеисти, но јас доживувам дека тие имаат однатре разбудена душа, значи разбудена совест, имаат осет за Бог, може би не им е јасна представата за Бог, или може би некој погрешна, некој сејач проблематичен погрешно себе, да и така натаму. Тука е многу, во исто време, јас се соочувам и со верници кои велат, кои се декларираат дека се верници, кои се дури однака подиректно ангажирани во самиот живот на црквата, но кога ќе седнам со нив и кога ќе почнеме да разговараме, ја гледам дека тие немаат никаков осет за Бог, дури не го не употребуваат
Односно, не го спомнуваат Бог. Не го спомнуваат Христос, не го спомнуваат Царството Божие. Значи, тие се дефинирале себе си како чиновници некои во црквата, како институција. И сега тоа е некое за нив вработување. Значи, они не ја доживуваат црквата како духовна заедница на ученици Христови, кои го примиле семето и треба да си помагаат еден со друг во тој процес на развивање, осознавање на вистината, туку како чиновници. Значи, црквата како некаква институција, администрација, се они тука работат. Сега, дали Бог постои или не постои, дали Христос е спасител на светот или не е спасител на светот, дали има вистина или нема вистина, дали има вечност или нема вечност, тоа баш многу не ги занима. Но не вика дека се верници. И сега, кој е верник? Да, дали оно што има разбудена душа, што има осет? Затоа што денеска толку се работите релативизирани и исплакнати, пратеведени, што навистина човек не треба да биде површен, не биде онака со каменеста земја, треба да е многу длабок и многу внимателен, за да колку толку има некаков суд, сега суд, не е тој суд во една смисла, него да има расудување, едно здраво расудување за целата состојба во која се наоѓаме. Дори јас многу често тоа го говорам, цитирајте ги светите отци, особено свети Антоний Велики, кој вери за последните времења, дека ова, оние што се разумни, ќе бидат во очите на неразумните крајно неразумни. И затоа тој дар на расудување е многу битен. Значи, треба човек да мисли, да се моли, да внимава со тоа какви етикети става на луѓето и така натаму. Живееме во едно многу матно време, во една сериозна духовна апостасија, отпадништво. И тој процес како луѓето се отвараат за вистината во ова време, може би и порано било така, но ова време е многу проблематично. Многу сиво, нема тука црно-бела зона онака. Многу сива, треба многу да се внима. Паш, имав еден разговор денес и мислам дека е многу добра основа да преминеме во овој втор дел, тоа е средишниот дел од текстот, а тоа е кога апостолите го прашуваат Исус, зошто им зборуваш во параболи. И денеска со еден другар, баш ме праша, т.е. јас му зборував дека за рационализмот зборувавме, за верата, и тој ми рече, како можеш да зборуваш за рационализмот и за верата и да ги ставиш во еден кош? Зарем не се во колизија тие две? Абсолютно не се. Секој што има колку толку некакво искуство со вистинското разбирање на евангелската вистина, тој знае дека тука се е толку рационално, колку што е и надрационално. Да, ама ете, на некој човек што не верува, тешко е малку тој поем на надрационалност да се објасни. Ама сега фова да те прашам. Например, тој ме праша зошто Бог не на ослободи од таа тешкотија на прашањето на верата и само не ни се јави како таков и да го скратиме проблемот и да поверуваме во него. Да му се јави нему или да... Он се објавил на човештото, не имаме пораката. Се објавил на човештото... Сеја че дојде. Да, ама нели тоа се случило пред 2000 години и сега да ја направам паралелата дека веќе тој Христос од пред 2000 години делува како некоја парабола за денешниот човек. И тука, буквално како да ми го постави прашањето... Да, дури некој вела дека тоа е митологија, дека не е тоа историски настан. Да, и без разлика, или е само, или Христос еден философ и така натака. Но, сега да ја направам паралелата дека тоа негово прашање како да беше, зошто Бог во параболи ни зборува? А зашто не ни... Зашто не ни каже јасно и гласно? Нели ова што го прашуваат апостолите Христос? А Христос им вели, и тука сега в тоа поврзување да го направам со атеизмот, бидејќи јас сум бил атеист, и јас лично, тоа е моје лично доживување, ама јас лично сум доживеал дека единствената работа што мене ме одвојувала, т.е. ме спречувала да поверувам, не било некакви научни докази, т.е. теории, дали е тоа еволуција, дали е настанокот на светот, или некои несогласувања на духовниот јазик и на овој рационалниот. Току мене најдлабоката работа што ме спречувала било гордоста и било стравот. Стравот од тоа дека ќе изгубам слободата, ако му станам роб на Бог, и стравот, тоест не е страв, туку гордоста
моја се противела, бидејќи одеднаш јас се симнувам од престолот на Бог. Да, само ова прекрасно го дефинираше, тоа го вели и Христос, цитирајќи го, да. И токму тоа и го вели Христос тука, вели, нели зборува за пророќството на Исаја, кој вели дека срцето на овие луѓе закоравело и со ушите тешко слуша, и ги затвориле очите свој, за да не би некогаш со очите да видат и со ушите да чујат и со срцето да разберат. И со срцето да разберат. Та да се покајат и да ги исцелам. Значи, многу, многу книги се напишани, има многу размислување за тоа зашто луѓето одбиваа да ја прифатат вистината за Бог таков што, таква што, како што таа е откриена во Христос и преку Христос. Затоа што за мене во овој свет нема друга вистина за Бог таков како што тој има многу вистини за Бог. Но дали се тоа вистински вистини или тоа е проекција или некаква измислица на луѓе, тоа е друга работа. Значи, кога ние како христијани православни во духот на евангелската вистина, кога говориме за Бог, ние говориме за Бог, за оној Бог, за оној Отец наш Небесен, што нам ни се откри преку Месијата, преку Христос. Значи, ние гледаме во Стариот Завет како Бог се откриваше, но го еврејскиот народ Бога го доживуваше тамо некаде далеко, тамо трансцендентен, значи Јахве некаде, но преку Месијата, преку овоплотениот Син Божи, Логосот Божи, Бог ни стана близок нам, и тоа е она што го спомна, Бог ни се објави. Бог ни се објави и ние кога го читаме Евангелието, конкретно и овие работи, еве Бог со нас говори. Зошто, например, ние, односно некои луѓе, не сака да поверуваат. И тој сами одвели. Значи, со очите не сака да видат, со ушите не сака да слушнат, затоа што срцето нивно закоравело, е тврдо. И сега, кога Христос го употребува тој термин срце, значи, по тој термин срце не се подразбира нашето многу битна пумпа, без таа пумпа ништо не правиме, но го се подразбира нашиот онтолошки личностен центар, значи битиен центар, таму кај што е нашиот осет да ги разбереме нештата. Таму кај што е изворот на нашата љубов, од кај извира нашата љубов, од кај извира самата наша животодавна, животодржувачка енергија и така натаму. Но вели дека нивните срца закоравеле, односно станале тврди. Што го закоравува срцето? Извини, морам да те прекинам и намерно ќе го банализирам сето тоа. Јас ќе те прашам, а не ли е срцето само склоп на хемиски реакции кои се одвиваат во мозокот и дека тој центар е некаде физички дефиниран во, тоа е сместен во мозокот? Не велам дека ги нема и тие аспекти, затоа што ќе објаснам, човекот е духовно телесно битие. Значи, духовниот аспект на човекот за луѓето кои се само сурово рационални и само се држат до она до кое дошла науката, навистина човекот, ако го гледаме на план на тело, е хемија. Хемиски реакции, да. Но, кој ги придвижува тие хемиски реакции и сите тие нешта што се случуваат во нашето тело, тоа е нашиот ум, нашето срце, односно нашиот ментален аспект, нашиот емотивен или љубовен аспект, така натаму, нашиот волев аспект или тие енергии на душата, кои се врзани со телото и сето тоа е во една корелација. Затоа сме ние духовно телесни битија. Затоа што ако би биле само телесни битија, ние би биле скоро слични, не слични, ние би биле како животно. Значи, тоа е она што нас не одделува од животните, тоа што нас не прави личности, да имаме свесност за себе си кои сме. Тоа е една сериозна тема, сме ја работеле и ќе ја работиме понатаму. Сега, срцето, значи, тој центар, онтолошки центар на таквите луѓе, закоравело, се стврнало. И сега, ова, кои се причините за стврнување на срцето? Значи, една од суштинските причини за стврнување на срцето, она ја спомна предмногу, тоа е гордост. Значи, тоа е една самоумислена представа за самите себе си. Ние сами, односно, луѓето кои се во гордост, и кога јас сум во гордост, и кога се анализирам себе си, јас гледам кога сум во таа состојба, кога таа состојба преовладува во мојот
духовно-телесен аспект, значи преовладува, значи тоа е една состојба која делува и на духовен план, и на телесен план. Значи, јас препознавам во таа состојба една стапица. Која е стапицата? Стапицата е што јас самиот за себе си формирам представа таква како што мене ми одговара, но таа представа најчесто е нереална. Не најчесто, секогаш е нереална. Значи, гордиот човек е човек кој нема вистинска представа за самиот себе си. И сака да биде нешто што тој не е. И таквите горди надмени луѓе нит сакат со очи да видат, нит со уши да слушнат, нит сакат да го отворат своето срце да бидат плодна почва за да семето на вистината влезе во нив. И таквите луѓе одбиваат. Одбиваат, зошто? И она го спомна убаво ти со слободата. За која слобода правиме мове? За слободата на нашата изфиксирана, односно од нас создадена представа за тоа какви треба ние да бидеме. И што може ние да правиме? Без одговорност. Е, тоа е незрелост. И тоа е сериозна незрелост. Луѓето кои доживеале покаяние, кои доживеале исцеление, значи, да не исцели Христос, да не направи здрави како што треба на духовно-телесен план, таквите луѓе разбираат вистината. Таквите луѓе се отвараат за семето, таквите луѓе стануваат плодна почва, таквите луѓе самите од оние кои го примеле семето станаат сејачи. Да. Ги поминавме не сите категории. Ева и за последната би сакал да те прашам. Какви се луѓето кои го прифаќаат семето и луѓето во кои семето дава плод? Како действуваат тие во... Тоа ние го говоривме во минатите емисии, кога говоривме за блаженствата. Таквите луѓе разбират што е добро. Таквите луѓе разбираат дека доброто е совршена состојба и совршен породек на постоење. Значи, тие стануваат свесни која состојба во нив на вистински начин им дава радост, блаженство, смисла, насока во животот, а и разбираат како треба да си го подредат својот внатрешен живот, но и својот надворешен живот. И тогаш таквите луѓе разбираат дека животот има своја длабочина, има своја вечност. Односно, разбираат тајната на Царството Небесно или Царството Божјо, како сакаш, тајната на вечноста, на вечното постоење со Бог, односно, ја разбираат пораката на семето. Пораката што е внатре во семето. Тоа е. Оте Цивица, ти благодарам за објаснувањето. Јас мислам дека поминавме успешно низ целиот текст, успеавме да ги дофатиме сите пораки на текстот. Ние се трудиме како и секогаш. Иако има многу, многу нивоа. Значи, Евангелието, самиот Христос, тоа што говориме во себе си многу нивоа, но еве, како и секогаш, се тоа има за цел да потикне. Значи, да ги потикне луѓето да поработат на себе си, да поразмислат, за да полека-полека тоа закоравено срце, ако е закоравено срце, почнат да го омекнуваат и да го отвараат првин за себе, а потоа за вистината така како што таа е. Благодарам уште еднаш, почитувани гледачи, ви благодарам и вам. Ова беше 8-та емисија, следете и на последната 9-та емисија. Пријатно.